вести на канал 8. Добро дојдовте. Британската амбасадорка Рејчел Галовеј престојуваше во прва работна посета на Општина Кочани, при што, освен со градоначалникот Илиев, се сретна и со членови на Општинскиот совет. Имаше средба со представници од невладиниот и од бизнис секторот. При тоа се разговараше за досегашните проекти во Општината и можностите за унапредување на соработката. Амбасадорката на Кралството Велика Британија, Рејчел Галовеј, ја посети Општина Кочани, при што во инфоцентарот на Пониква оствари работна средба со градоначалникот Николчу Илиев. Реализацијата на локалните проекти во услови на корона криза беа тема на средбата, на која, меѓу другото, се разговараше и за можностите за унапредување на соработката. This is my first visit to Kochani. И многу ми е драго да слушнам за позитивните работи кои што се случуваат во општината, поготово и за проектите кои што сега се имплементираат, како и за тоа дека Пониква е сега едно од заштитните подрачја во оваа област. Сакам да ја прифатам понудата од страна на градоначалникот за идна моја посета, не само за можна бизнис или економска соработка помеѓу нашата амбасада и општината, туку и да можам и приватно да ја посетам Пониква со моето семејство. Во рамки на средбата беше представена Кочанската локална самоуправа, како и стопанските потенцијали. Исто така, стана збор и за тековните инфраструктурни проекти, како и за актуелните инвестиции на Пониква. Ова е прва посета на амбасадорката откако јас сум на чело на локалната самоуправа и секако дека ова е еден посебен момент кој е многу значаен за мене како градоначалник на Општина Кочани, а секако и за граѓаните на Општина Кочани. За време на разговорите кои што ги имавме, отворивме повеќе теми со амбасадорката. На прво место секако беше нашето представување на нашата локална самоуправа, на нашите стопански потенцијали и сето она што е карактеристика за нашата општина и секако неизбежно беше представувањето и на дел на Пониквата како на Пониква и како инфраструктурните проекти кои што ги правиме овде во моментот на Пониква. Лично се заложив, односно побарав да импресиите и заклучоците и евентуалните можности за инвестирање или друг вид на соработка како помеѓу Општина Кочани и амбасадата на Англија во нашата држава, така и стопанските комари, односно стопанствениците од Англија, кои што ќе појават интерес во одредени сфери за инвестирање или соработка со наши бизнис партнери од Општина Кочани. Во рамки на посетата на Кочани, амбасадорката Галовеј се сретна и со представници на Советот на Општината, изразувајќи задоволство од неговата конструктивна работа, како и од соработката за клучни прашања што се од интерес на граѓаните. Амбасадорката Галовеј ги посети и представниците на ромската заедница каде се имплементира проект финансиран од британската влада. Се запозна со поставките во етно куќето во Кочани, а во Горни Подлог ја посети фабриката за преработка на ориз Даниво. Успешно спроведено собрание на учесници во село Спанчево како дел од реализацијата на втората фаза од проектот воведување на национална програма за консолидација на земјиште Мейнленд, финансиран од Европската унија, спроведуван од ФАО и Министерството за земјоделство. Оваа година постапки на консолидација се реализираат во 8 подрачја, вклучително и во Спанчево и Соколарци. На задоволство на сите кои учествуваат во спроведување на втората фаза од проектот воведување на национална програма за консолидација на земјиште Мейнленд, планирање на распределбата на земјоделското земјиште и дизајнирање на потребната земјоделска инфраструктура во Спанчево и Соколарци, успешно и со добар одзив од страна на земјоделците од Спанчево, помина собранието кое што се одржа на 6 декември. На 20 декември е закажано ново собрание на учесници во село Соколарци. Едни од регионите кои што ги работиме активно се во Кочанскиот дел, односно во Обштината Чешиново, Облешево, Соколарци и Спанчево, каде што покрај окрупнувањето, односно консолидација на земјиштето, е се предвидени и инвестиции во инфраструктурата, поточно во пристапните патишта и во каналите за одводнување. Веќе минатата недела,
На 6 декември ми е со задоволство можам да објавам дека собранието на учесници беше успешно и го стигнавме цензусот од 50% согласност на собствениците, што практично значи дека повеќе од 300 собственици со согласност на повеќе од 300 собственици можеме да продолжиме со понатамошните активности. Веќе во овој период интензивно ќе работиме и во подрачјето со Коларци, каде што очекуваме на 20 декември повторно успешно да го повториме собранието и да продолжиме со останатите активности кои што се предвидени со цел да стигнеме до заедничката цел укрупнување на парцелите и подобрување на инфраструктурата. Консолидацијата на земјоделското земјиште е државна политика за подобрување на неповолната структура на земјоделското земјиште преку окрупнување на раситнетите парцели, која веќе успешно се спроведува на повеќе локации во државата. Во ноември 2019 и јануари 2020 година, со усвојување на плановите за распределба на земјиштето од страна на собствениците во село Конче, општина Конче и село Егри, општина Битола, истите станаа првите успешни проекти за консолидација во државата. Оваа година постапки на консолидација се реализираат во други 8 подрачја, вклучително и во Соколарци и Спанчево, во рамки на проектот Mainland, финансиран од Европската Унија. Главна цел на консолидацијата е решавање, односно преуредување на земјоделското земјиште. Удираме на големата расцепканост и застарената, односно неупотреблива инфраструктура земјоделска, која што ни лежи неупотреблива на земјоделскиот терен. Покри тоа и во земјишните книги големо средување на имотната состојба кај земјоделските производители. Општо добиваме помал број на парцели, се решава нова патна мрежа, нова канална водоснабдителна мрежа, мелиорирање, планирање на земјоделските површини и можна комунално поврзување со планираната или спроведената комунална инфраструктура на населените места. Тасевски ги повика имателите на земјоделско земјиште да присуствуваат на собранието на учесници во консолидацијата, што ќе се одржи во Соколарци на 20 декември, со цел со мнозинство усвојување на планот за распределба на земјоделското земјиште во постапка за консолидација. Постапката е во надлежност на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, а се имплементира од страна на Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации ФАО со финансиска подршка од Европската Унија. Две повозрасни лица од Кочани починаа во изминатото деноноќие како последица од коронавирусот. Покрај нив регистрирани се тројца позитивни и петмина оздравени пациенти. Иако состојбата со епидемијата од COVID-19 на локално ниво има тренд на бавно смирување, сепак и понатаму остануваат во сила апелите за почитување на мерките за заштита. Според официјалното известување од Министерството за здравство, во текот на изминатите 24 часа во целата држава починале вкупно 46 лица, од кои две се од Кочани. Во извештајот стои дека станува збор за двајца повозрасни пациенти на 70 и на 82 годишна возраст. Најмногу од починатите, 19 се од Скопје, 5 од Тетово, по тројца од Велес, Охрид и Струмица, а останатите од другите градови. Покрај починатите, во Кочани се евидентирани само тројца нови позитивни. Исто така, регистрирано е и дека во последното деноноќие оздравиле 5. Дека состојбата со коронавирусот во овој период постепено се смирува, покажува и бројот на 504 позитивни и 731 оздравено лице во целата држава. Во споредба со предходните неколку денови, кога бројката на ново заразени постојано беше над 1000, нејзиното преполовување може да се смета за подобрување на ситуацијата, иако за сега нема официјална потврда на што се должи тоа. Онлайн трибина против насилството врз жените и девојчињата под наслов «Молкот не е решение» се одржа во организација на Форумот на жени на Обштинската организација на СДСМ Кочани. Форумот на жени на Обштинската организација на СДСМ Кочани одржа онлайн трибина против насилството врз жените и девојчињата под наслов «Молкот не е решение». Со ова всушност ја одбележуваат кампањата 16 дена активизам против насилство врз жените и девојчињата.
Здравствената состојба со COVID-19 не дозволува да одржат трибини со физичко присуство, но затоа пак дигиталните платформи овозможија гласно да се говори против родово базираното насилство. На трибината се разговараше за насилството врз жените и девојчињата во услови на пандемија со COVID-19. Од форумот на жени на Обштинската организација на СДСМ Кочани истакнаа дека нивната заложба е обштество еднакво и праведно за сите и елиминирање на родово базираното насилство. Имено, статистиката бележи пораст на случаите на насилство. Сепак, целта на заедничкиот пристап на релевантните институции е намалување на насилството врз жените и девојчињата до негово искоренување. Родовата еднаквост е вредност во која веруваат, затоа што општество каде што сите се еднакви е општество во кое има просперитет, беше речено на трибината. Нивната заложба е, како што велат, општество еднакво и праведно за сите, со една единствена цел, сузбивање на родовите стереотипи и елиминирање на родово базираното насилство, а родовата еднаквост да стане неизоставен принцип во креирањето на политиките во земјата. Насилството врз жените и родово базираното насилство не познава ниту имотен, ниту обществен, ни образовен статус. Ниту вера, туку представува негативна појава присутна секаде во светот. Преку трибини ги охрабруваат сите жени и девојки да не молчат, бидејќи молкот не е решение, туку сите заедно е потребно да се изборат да го искоренат родово базираното насилство. Средношколците од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов и Гошо Викентиев ја покажаа својата хуманост. Полнолетните ученици даруваа крв на организираната крводарителска акција, што се спроведе во просториите на гимназијата. 28 крвни единици се собрани на крводарителската акција, што се спроведе во салата на гимназијата Лјупчо Сантов во Кочани. Акцијата беше наменета за сите средношколци, вработени во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов и Гошо Викентиев, како и млади лица до 30 години, а истите покажаа голема хуманост со дарувањето на скапоцената течност. Крвта представува медицински лек кој се добива единствено преку дарување од страна на здрави дарители во нашата заедница. Со цел задоволување на континуирано задоволување на потребите за крв и крвни продукти, редовно спроведуваме крводарителски акции. Денеска се спроведува ваква крводарителска акција во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов во Кучени, во спортската сала. Самата акција е наменета за младинци, претежно средношколци од двете општински училишта Лјупчо Сантов и Гошо Викентиев, како и студенти и други млади луѓе кои нели денеска може да даруваат, да дојдат и да даруваат крв. Дарувањето на крв е мал чин, но е доста многу хумано, особено во вакви услови со пандемија. И затоа секоја дарувана крв на нас не е важна. Крводарителската акција се спроведе со подршка на Институтот за трансфузиона медицина од Скопје, во соработка со Црвен Крст Кочани и двете средни училишта од општината. Крв даруваа и одговорните во училиштето. Денеска на двете средни школи, со Лјупчо Сантов Кочани и со Гошо Викентиев, е голем хуман празник, каде што во време на пандемија од COVID-19 гледаме во ова стресно време да бидеме хумани, да испратиме порака, силна порака до нашите полнолетни ученици и колегите од двете средни училишта да даруваат оваа драгоцена течност која што спасува животи. Голема благодарност до секретарот на Црвен Крст Кочани, Анета Коцева, која што го одбра токму нашето училиште како поцентрално место и поблиску за полнолетните наши ученици во градот, за да можат да пристигнат и да ја даруваат ова драга течност. Волонтери на Црвениот Крст се грижа за почитување на посебните протоколи за заштита од COVID-19, при што мереа телесна температура на дарителите и сите што влегуваат во училишната установа, дезинфекција на раце и делење заштитни маски. Од Црвен Крст Кочани информираа дека до крајот на календарската година следува уште една крводарителска акција, закажана за последниот четврток во месец декември во просториите на Црвен Крст. Преку донација обезбедени таблети за ученици од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов. Истите ќе им послужат за непречено следење на онлайн наставата.
Средното обшинско училиште Лјупчо Сантов со парична донација од компанијата Антура МК и средства од собствениот буџет обезбеди 10 таблет компјутери кои на реверс ќе бидат дадени на користење на ученици од Кочанската гимназија за следење на наставата оддалечина. Обезбедивме 10 таблети за техничко-технолошко најранливите категории на ученици кои што имаат потешкоти со техниката при следење на онлайн наставата. Како што знае самата јавност, имаме настава без физичко присуство. Наша обврска како училиште е да се трудиме во рамките на нашите можности, како и во рамките на можностите на бизнес секторот од општина Кочани, да пропагираме, да добиеме одредени парични средства или помош од страна на хуманите луѓе да ни помогнат во овие тешки моменти да ги снабдиме учениците со соодветна техника. На тој начин се одзва на компанијата Антура од Кочани, кој што ни донираше 30.750 денара за набавка на таблети за следење на онлайн наставата, за кој што обезбедихме 8 таблети, а со средства на училиштето купихме уште 2, купно 10. Иако списокот ни е малку подолг, од 25 ученика, првите 10 таблета ќе бидат поделени на реверс на учениците кои што се најранливи, додека пак останува во догледно време да обезбедеме и останатата количина. Уште еднаш голема благодарност до Антура Кочани, ги повикаме и другите заинтересирани граѓани кои што на еден или друг начин може да помогнат да донираат дел од техниката. Изборот на учениците на кои ќе им бидат дадени на користење обезбедените таблет компјутери е направен со консултација на класните раководители и педагошката служба во гимназијата. Почитувани, со прогнозата за времето ги извршуваме и овие вести на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.